како до побрз развој на земјава. Наш и ваш гостин ќе биде Мајк Зафировски, македонец кој повеќе децении живее и работи во Соединетите Американски Држави. Колку татковини имате? Две. Две имате. Македонија 15 години, Америка 55, ма двете се исти на мене, кога зборам кој е homeland, татковина. Вие зборувате за најмалку 5% раст. Да речеме, Мицкоски, кој што најверојатно е идниот премиер на земјава, во кампањата зборуваше за раст до 5%. I mean, 3, 4 would be much better than it is now. 5 is better than 3 or 4. 10% is better than 5. Достижно ли е тоа? Колку е реалистично тоа? Тоа е прашањето. I mean, it's an interesting question. The answer is absolutely it's possible if you prioritize it. Вчера го чувме и Мицкоски, го повтори истиот став, дека смета дека тоа што усно ќе го користи терминот Македонија не е прекршување на договорот. Што мислите вие околу целата оваа гужва? From a business perspective or from history of negotiations, if you have both sides feeling there is some sort of a dissatisfaction, typically that means it was a agreement that's probably as good as you would ever get. So part of my consternation right now is that if we raise that issue, even any sort of a doubts, was that a wise thing to do?